Мојата работен ден почнува во 6 часот наутро. На почеток беше тешко, искрено, но со тек на време, како поминува, станува навик. Моментално работам на кројачка машина или преса, што е едно од најтешките работи во изготовка на горниот дел на чевлите. Вака почнува секој работен ден на кумановката Марија Митевска. Веќе 2 години работи во чевларската фабрика Павац заедно со уште 50-ти вработени. Не е само шанса за работа. Марија има и голема одговорност. Или овој дел од чевларска работа е најтежок, затоа што прво стоиш цел ден, друго имаш најголема обврска спрема материјали, како ќе ги штедиш, како ќе ги скроиш, како ќе ги сработиш да се убави. Куманово е град познат по правење чевли, а Марија од мала била фасцинирана од процесот на изработка на чевли. Сонот и станал реалност, благодарение на твининг проектот финансиран од Европската Унија. Значи ми се јаве од бирото, дали сакам да работам, бидејќи имам завршено средна чевларска школа. Ми кажа за твининг проектот, ми опиша што има можности, што јас добивам. Додуше тоа ми беше една шанса, еде нешто да работам или од некаде да почна. Почнав со обуката, која траеше некаде околу 3 месеци. Кога заврши обуката, си останав во фирмата во која што се обучував. И мислам дека ваквите проекти за нас младите се доста корисни, да можеме нели полесно да дојдеме до работа, дава некоја шанса полесно да се вработиш, ти дава некоја надеж за што да работиш, ти дава шанси прво да го изучиш тоа што треба да го работиш и после исто те вработува. Сега Марија постојано шета по чевларските дуќани, зошто со сертификатот што го има, професионалниот сон може да си го оствари. Имам шанси, големи шанси, да работам прво здравје во своја фирма, друго, имам шанси да работам како главен техничар или некој јавен сектор во, сакам да кажам, сектор во таа индустрија. Значи, да не бидам само работник, туку и да можам да водам работа.